имам од нашата веб страна се запознаа со предходниот вебинар кој што беше одличен и одлично помина и задоволни сме на вистина од сето тоа. Темата тогаш беше поврзана со економијата и Универзитетот Гоце Делчев еве со овие вебинари се обидува да даде придонес во борбата против COVID-19 и последиците од него. И затоа овој втор вебинар кој што го организира УГД заедно со Факултетот за туризам и бизнис логистика е посветен на менталното здравје. COVID, менталното здравје и локдаун истории како да помогнеме. Наши учесници, предавачи ќе бидат професор доктор Александра Жежова, професор доктор Мирослав Пендаровски и професор доктор Елеонора Серафиновска, кој што ги имам сите се тука, добре дојдовте. И благодарност веднаш и од мое име, што прифативте на ваков начин да учествуваме и да фрлиме од ваков агол светлина на COVID пандемијата. Како и минатиот пат, повторно, тука со нас е и проректорот за настава и студенти на Универзитетот Гоце Делчев, професор доктор Мишко Џидров, кој што ќе се обрати на почетокот на овој второт серијата вебинари, нов начин на гледање на нештото во ова COVID време. Проректоре, повелете. Благодарам, Тони. Како што спомна, веќе е ова втор вебинар кој што го организираме. Верувам, веќе има најавено што неколку вебинари кои што ќе се организираат на Университетот Гоце Делчев. Тоа значи дека сето оно наше знање од нашите професори и нашите ценети гости ќе можеме да го споделиме со јавноста на интересни теми. Некако почнавме со парите, но денеска зборуваме за многу поинтересна тема, а тоа е менталното здравје. Така да баш сега проверував кога стигна тој првиот имејл минатата година за да почнеме со онлайн настава. Точно во овој период, мислам дека беше на 17 март. И веќе за 3 дена почнавме со таа онлайн настава. За изминатата година некако научишме како да предаваме онлайн, како да живееме со маски, како да излегуваме прв пат до продавница, како да се вратиме прв пат до продавница дома, како до доктор и назад. Па така се научишме сето тоа, но некако многу малку работиме на нашето ментално здравје. Јас никако да научам како да најдам добра позадина и се извинувам, нема време да се наместам убаво, ама живи и здрави е уште една пандемска година е пред нас, така да нека трае по-кратко, па ич да не научам како да се наѓа добра позадина. Но тука сме денес на еден интересен вебинар COVID, ментално здравје, локдаун стори, односно како да си помогнеме. Ја верувам дека нашите експерти, нашата цената професорка Жежова, цената од професор Пендаровски, цената професорка Серафиновска, ќе ги споделат своите видувања за оваа ситуација во која што се наоѓаме и колку е важно тоа ментално здравје и како да го заштитиме. Особено во овој период во кога некако очекувавме дека ќе се не релаксираат мерките, него едноставно ќе почне да се намалува и со вакцинација и ќе се подослободиме и времето не повикува надвор малку да се дружиме со пријатели и со родни, но едноставно пак се враќаме во она ситуација која што беше минатата година. Така да нашите почитувани гости ќе го кажат своето знаење, верувам дека ќе биде интересно и за студентите и за сите други кои што се вклучија и верувам дека ќе се покренат многу некои теми кои што исто и прашања кои што верувам ќе ги има на крајот за да можеме да научиме малку и повеќе. Јас сум многу далеко од оваа област, но по друга страна сум многу заинтересиран да научам за оваа област, затоа што еве почнува или некаде се наоѓаме во пикот во четвртиот бран, така да пак сме некако почетокот на 2020 година, на почетокот на таа пандемија. Во моје лично име и во име на ректорот на Университетот Гоце Делчев, ви благодарам што одвоивте време да бидете со нас и со нашите студенти и верувам дека ќе се развие интересна дискусија после вашите презентации. Благодарам. Благодарам, проректоре, и поздрави до нашите студенти, се разбира, кои што може би се навикнаа, веќе една година се навикнаа на онлайн настава. Јас вообичаено многу не сакам да држам до протоколи, овие морам со COVID-19. Малку ќе отскокнам од оно што е предвиден ред, би сакал да ја слушнам и деканката на Факултетот за туризам и бизнес логистика на почетокот, бидејќи ова е втор вебинар. Иако не беше предвидено, сепак, деканке, мислам дека можете да се обратите до учесниците денеска. Ви благодарам, Тони, за зборот. Секако на мене моја чест и задоволството да и се јавиме по втор пат со втор организиран вебинар, секако со поддршката на проректорот за настава и за студенти, проректорот Мишко Џидров. Се разбира голема благодарност и до колегите кои што навистина веднаш ја прифатија оваа покана со голема заинтересираност, бидејќи фактот дека сите ние сме само обични луѓе,
деканке, ве изгубивме малку поради еве технологијата дава можности, ама понекош ќе го загубиме сигналот. Тука сте, повеќе. Се слушаме сега? Сега се слушаме. Да, едноставно имаме потреба како луѓе да слушнеме, да зборуваме отворено, да зборуваме за сите оние состави кои што ги доживуваме, бидејќи некој порано или покасно ја помина овакво вид состојба, и мислам дека сето ова што ќе го слушнеме и што ќе го зборуваме денес, односно нашите гости, нашите професори, ќе овозможат еден практичен пакет со идеи да понесеме со нас и на еден начин да си помогнеме во зајакнувањето и на нашето расположение, но и како да го одржуваме тоа добро ментално здравје. Бидејќи мислам дека тоа е формула и која ни е потребна, не само за професионалниот живот и приватниот, бидејќи и едното и другото ни се поврзани. Ви благодарам и посакувам успешна и плодна емисија. Благодарам, деканке. Мора да кажам со нашите предавачи, ќе одиме со нивните предавања, па на крајот ќе одиме со прашања за секој од нив, за да нели ги слушнеме сите три излагања. Ова прва тема на професор доктор Александра Жежова, кога ми на моја адреса ќе да биде, бидејќи влијанието на медиумите и дезинформирањето во време на COVID-19, металното здравје и обществените девијации. Професор, ќе мора да кажам дека ние новинарите само критичен ќе бидам, иако јас не се ставам во тие, но одигравме негативна улога во голем дел, бидејќи многу дезинформации, многу предизвикавме несигурност кај граѓаните, така да верувам дека ќе се пронедам јас овде, можеби имам и прашања за вас. Повелете. Се согласувам, Тони, меѓутоа и без вас, мислам дека многу полоша ќе беше ситуацијата, така што оправданоста и на лажните вести и колку можевте сето тоа да го селектирате, да го изфилтрирате, една работа, друга работа е како па ние, која е нашата перцепција, нели, за восприемање на сите тие информации. Најпрво да ви се заблагодарам за честа што сум дел од овој вебинар, за поздравување на угада што ги отпочна овие вебинари на различни теми. Почнавме со парите, можеби не знам која ќе биде крајната тема, како ќе завршиме. Меѓутоа, навистина е за поздравување, не сме први, со оглед дека сум дел од угада, затоа велам не сме први, меѓутоа не сме ни последни, веројатно. Меѓутоа, со оглед на составот на тимот, кој што го работи ова, од идеја до реализација, техничка, секаква, морална, навистина во овој време да имате вие волја и мотив да направите нешто индивидуално, да се вложите, а при тоа да покажете една, би рекла, колективна солидарност, една обштествена оправданост, што ме прави многу повеќе од професори, од онаа позиција на која што сте. Таа е таа човечка димензија која што може би сега во периодов на пандемија е нешто што не одвои, не подели во две групи. Луѓето кои што навистина покажавме некои човечки доблести, освен сите оние звања што ги имаме. Значи, за поздравување, сето тоа дел ми е што сум од ова, може би Microsoft ќе ви забележи, мислам, на сето ова што го правите, може би подобри од нив излезете. Меѓутоа, важно е да допреме до одредена целна група, да споделиме нешто што, со оглед дека сите сме дел од ова. Меѓутоа, целта е како ова да го надминеме многу полесно и да излеземе од оваа ситуација, би рекла, посилни и нешто кое што ќе ги научиме. Јас би сакала да не почнам класично со предавање, тоа дали практика ми стана во последно време, никогаш немам концепт. Имам концепт, меѓутоа на крај се сведува дека воопшто не се држам до тоа што сум го испланирала. Со оглед дека не темата нема да биде промашена, сигурно нема да зборам за глобално затоплување, меѓутоа би сакала еве најправим со оглед дека е петок, ама ова петок е пред една година поинаку звучеше, сега петок е па кој петок ли е, викенд ли е, нели некако цела година ни нема некој значење. Да не должам, би сакала да ве замолам сите што се вклучите и што се вклучуваат. Предпоставам дека сте сите удобно сместени. Тука позадината и воопшто не игра никаква улога. Да се опуштите. Ќе ве замолам да ги затворите очите за момент. Вдишете. Издишете. Почувствувајте ги вашите стапала, значи на подот. Поврзете се со вашиот пот. Почувствувате го вашето тело, како сте поврзани со подот на кој што се наоѓате. Повторно вдишете, издишете.
Замислете сега дека се наоѓаме пред една огромна сала или амфитеатар. И сите доаѓаме од различни страни. Вдишете. Издишете. Се доближуваме. Сите што сме дел од оваа комуникација, сега се наоѓаме пред една сала во која што постепено се доближуваме без маски, со насмевка, со сјај во очите, се поздравуваме, не држиме дистанца, некои кои прв пат се гледаат се запознаваат, некој што не се видал цела година се прегрнува, повторно вдишете, издишете. Влегуваме еден по еден во салата и седнуваме. Задржете ја таа слика. Почувствувајте атмосферата. Обидете се визуелно да си ги представите ликовите што сега се дел од овој вебинар. Што и да чувствувате, останете со сликата која што е пред вас. Вдишете, издишете. Сега можете да ги отворите очите. Сето ова ќе беше нормално, нели? И на ваков начин, најверојатно, ќе се соберавме физички и ќе зборувавме на тема само ментално здравје. Без при тоа да го имаме терминот COVID. Меѓутоа, за жал, денеска живееме во услови на актуелна пандемија. Се соочуваме со промени во многу сфери од животот, кои што имаат и неминутно влијание врз нашето здравје. Кога зборувам за здравјето, особено мислам на менталното здравје, кое што е основниот предуслов за здрав раст и развој на секоја личност. Да се има добро ментално здравје, значи да се чувствуваме добро со самите себе си првенствено. Да создаваме и одржуваме позитивни врски со семејството, со пријателите, со колегите. Да умееме да се справуваме со своите емоции, да ги контролираме, да управуваме со нив. Добро да се носиме со случувањата и настаните во животот. Еден од начините во борбата за зачувување на менталното здравје е помагањето на другите, што всушност е и најдобриот начин да си помогнете себе си. Од тука уште една оправданост на овој вебинар. Сите сме под иста олуја, но не сме во истиот чамец. Ова го отсликува доживувањето на пандемијата и начинот на кој реагираме индивидуално. Самата пандемија на COVID-19 има карактеристика на кризна ситуација, која што кај голем дел луѓе веќе предизвика или беше причина за голем и долготраен стрес. Светот во кој што живееме се промени, кај секого предизвика и чувство на тага, на страф, на несигурност, на неизвестност. Економистите ќе зборуваат и ќе прават проценки на ефектите од економската криза, која што навистина ќе имаме, се укажува дека цели групи на луѓе ќе паднат во сиромаштија. Сведоци сме на голем број откази од работните места, особено кога еден млад човек ќе се соочи со отказ, верувајте дека многу трагично може сето тоа да се доживее. Пролонгираната изолација, попречената социализација имаат навистина еден негативен ефект врз менталното здравје и психолошката состојба на младите. Никој не беше поштеден од нас, независно во која категорија или во која возрастна група спаѓам. Зголемено е семејното насилство. Зголемена е ризичната употреба на психотропни субстанции. Стравот, вознемиреността, стресот, сите оние чувства кои што
да ја дел од нас во текот на ова пандемија кој што се уште нели трае, долгорочно ќе водат и кон анксиозност, и кон панични напади, и кон депресија, и кон низа други појави. Меѓутоа и по една година откако нормалниот живот ненадено застана, чувството кое што не обзема е се уште некако чудно. Може би работењето од дома за одреден дел беше олеснување. Меѓутоа, сепак и тука може да се забележат одредени промени во однесувањето кај одредени личности и загрозување на менталното здравје. Олеснување беше само малата веројатност да се заразите. Одговорноста е неспорна на здравствените работници, вработените во аптеките, маркетите, значи кои беа изложени на најголем притисок и се уште се. Е сега сме во време каде што во исчекување на пролетта, значи со сите еве неизини убавини. Меѓутоа повторно наоколу целата таа убавина стои во еден чуден контраст со невидливата, а сепак присутна закана која не обкружува. Уште Никлас Луман, познат социолог, предвиде дека ќе има нешта кои нема да може да се доживаат директно со сетилата. Мислеше на климатските промени и на нуклеарното зрачење, а сега истото важи за ковид-пандемијата. И всушност тие нешта, според него, значи може да се пренесат само преку комуникација. Е, кога сме кај комуникацијата до самите нас одеше преку медиумите. И тука навистина добиваат огромна важност. Не само поради тоа што не информираат за актуелните бројки, онаа статистика која на почетокот сите ја следевме. Или дури како се случува во светот, како бројките растеа на ново заразени, на излекувани, на смртни случаи. Меѓутоа секој со различна перцепција. Еве, само пример ќе ви кажам, мојата мајка која што е 66 години, кога таквата информација, значи статистиката која што ја гледаше, она веднаш се фокусираше на бројот на умрени, со оглед дека беше во таа ризична или загрозена група. Меѓутоа мојот син кој е 12 години, него секогаш го интересираше бројката на излекувани. И навистина тоа така се случуваше со оглед на тоа што веќе нели почнувате поинаку да сваќате дека една иста информација која што се дозира, секој различно на различен начин ја прифаќа. Меѓутоа, медиумите беа тука да не известат и како во однос на ограничувањата што им ги наметнуваа нели владите на своите граѓани. Бевме во текст секаде како тој карантин нели се одвиваше, реакциите на граѓаните. Значи, во различни земји, различни реакции. Меѓутоа, генерално не можам да кажам и ние не бевме општество кое што одстапува. Значи, генерално целиот свет беше зафатен и на сличен начин, нели се обидуваше да се вложи во борба со самата пандемија. Меѓутоа, тука не станува збор само за информации. Значи, од она што го филтрираме, од сите тие извештаи, од разговорите со пријателите, со соседите и секако нашата лична ситуација, што наистина некои и бевме во допир со коронавирусот и го поминавме. Сето тоа влијаеше на крај да го оформиме оној наш пристап кон самата пандемија. Е сега прашањето е секаде се случува, на секаде, меѓутоа реагираме со страв, панично или безгрижно. Имаше група или дали сме депресивни или имаме надеж дека ќе се справиме со ситуацијата. Која би го парафразирала Рене Декарт, би било читам вести за корона, значи постојам. И не е на изненадување што навистина драстично се зголеми следењето на медиумите. Навистина се регистрира рекордни бројки на посетеност на онлайн понудите. Значи, тоа беше извор од страна на Deutsche Welle. Значи, телевизиските емисии во живо доживеа вистинска ренесанса. Меѓутоа, можеме ли секогаш да бидеме сигурни дека нема да наседнеме на дезинформации? Колку бевме во можност, колку имавме време да направиме проверка на сето она што ни се пласира.
Информирањето за време на пандемијата на коронавирусот, значи болеста што предизвика COVID-19, навистина беше предизвик на секаде во светот. Значи, се соочуваме со здравствена криза без пресадан и поради тоа тие точни навремени информации денес се поважни од било кога, зашто можат нели да спасат и да значат и спасување на десетици илјади животи. Меѓутоа е што и дополнителен проблем за информирањето е тоа што во време кога најголем дел од државите имаат прогласено воредна состојба, новинарите и медиумите се соочуваа со се потешки услови за својата работа, зашто навистина изворите на вести и информации стануваа рестриктивни и ограничени. Е сега како последица во медиумите, особено во онлайн просторот на социјалните мрежи, тука неминовно беше присуството на голем број дезинформации за потеклото, за природата на вирусот, за начините на за борба против болеста, за здравствените статистики, за мерките и одлуките што ги превзема властите во одделни држави. Дури Светската здравствена организација поплавата од дезинформации за коронавирусот ја нарече инфодемија, која што и самите кажаа дека може да биде исто толку опасна колку и самиот вирус. Многумина во оваа ситуација се подпира на традиционалните медиуми, дури во имаше заклучоци кои што беа објавени во една студија на Reuters, стои дека традиционалните медиуми имаат значително поголем кредибилитет отколку социјалните медиуми. Навистина експерти, представници на здравствените власти уживаат многу голема доверба, дури повеќе од традиционалните медиуми, но како и тие допираат? Токму, повторно преку медиумите. Овие сознанија беа уште поголем притисок врз новинарите за поголема одговорност, кои мора да ги филтрираат и релевантни вистински информации за нивните вести. Мора понекогаш од контрадикторните информации на кои што бевме сведоци, нели, дали беа од страна на виролозите, од економистите, од самопрогласените експерти, значи мора да го исчистат плевелото од пченицата. И сето тоа мораше да биде спакувано, да биде разбирливо, јасно и атрактивно. Е сега, не дека тоа не им е работа на новинарите и во нормалните услови, нели, времења, меѓутоа разликата е што сега преголемиот прекумерниот обем, значи информации, навистина требаше да се преработи со намален персонал, од кој најголем дел не се заедно во канцеларија, се работи од дома. Може би сигурно и голем број медиуми информираат дека имаат и сериозни финансиски проблеми, бидејќи нели нивниот приход од рекламите опаѓа поради самата криза. Комуникацијската, би рекла, интеракција на медиумите со граѓаните се препознава преку нивната основна функција, значи она информативната, која што се остварува со актот на ширење на информации за актуелни обществени настани во случајот со како што е пандемијата. Меѓутоа, неодмереното и неоправдано интензивно пласирање на негативни информации за случувањата може да доведе до вознемирување на јавноста, може да доведе до губење верба во собственото општество, во собствениот систем и сето тоа на крај да резултира со една апатичност, една пасивизација кај самото население, а сето тоа да се одрази и врз нивното ментално здравје. Сите експерти и покрај сега веќе е последна една година и голем број на научни студии издадени, навистина зборуваат дека пореметувањето на менталното здравје навистина попреми размери на уште една паралелна пандемија. Дури и Светската здравствена организација веќе е посветена за решавање и на ова прашање, значи расте бројот на психичко болните луѓе, не само кај ризичните групи, туку и кај оние групи што никогаш немале такви проблеми. Меѓутоа, темпото на ширење на COVID-19 и после една година и понатаму е високо. Значи, се појавуваат еве нови слоеви на вирусот, процесот на имунизација дополнително создава дилеми, неизвестност, страх кај самото население, а знаеме дека тоа е единственото решение, нели, за да се справиме со оваа пандемија.
Понатаму, информации, која категорија беше најпогодена во однос на информациите кои без никаква селекција нели се објавува и влева уште поголем страх поради самата содржина, се одрази кај младите луѓе, со оглед дека пристапот сега на вистина е доста лесен. Овозможен е меѓутоа и по старите лица кои што првично беа најавувани како ризична група. И беа така, меѓутоа гледате дека со изминувањето на време, како поминува времето, втор, трет бран сме сега, гледате дека веќе категоријата на загрозени лица се префрла на младите. На почетокот може би беа тие кои што го шират вирусот, меѓутоа сега веќе имаме или, сериозни случаи каде што заболуваат и некои се соочуваат и со фатален исход. Навистина, јас со време во не знам како е, ама би сакала уште, сепак по секое е лошо, има и нешто добро, она стара поговорка, некои нешта кои што во текот, и самите ги искусивме, во текот на самата пандемија, се разби она мито дека работата на работното место е поефективна од работата од дома. Користењето на комуникациските апликации и нивно прилагодување на потребите навистина доведе до успешно нивно користење и примена. Факт е дека апликациите од како Microsoft Teams, Skype, Zoom станаа неизбежен дел од нашата реалност и покрај тоа што сите верувам ќе се согласите дека физичкото присуство, живиот збор, погледот е нешто што е незаменливо. Меѓутоа, кога ова ви е единствено решение, мислам, и тоа е некаква оправданост. Меѓутоа, напротив, го спаси образованието. То стојам на тоа дека, навистина, може би на некој им требаше повеќе време или да влезат во сето ова, меѓутоа неминовно тоа се направи сите напори за сето тоа, да се прилагоди на потребите. Учењето повеќе не е само привилегија на најразвиените земји онлайн. Учењето ги покажа своите недостатоци, меѓутоа и предностите во периодот што измина. Користењето на интернетот, можностите од информации кои што ги добивавме од таму, исто е една придобивка. Односно, особено периодот на локдаун ни отстапи голем простор во пребарување по интернет страниците и на некој начин остави простор да дојдеме до одредени идеи кои што подоцна би можеле да се развијат и да пораснат во нешто големо и корисно. Друга придобивка е потикнување на креативност. Самото појавување на состојбата на пандемијата која е нова нели за целото човештво ја буди креативност. Да, ќе прашате каква креативност во вакво време. Меѓутоа да, има луѓе кои што бараат решенија за проблеми кои дотогаш не постоеле. Потикнувањето на размислување ја буди креативност. Е сега многу е тешко веројатно дека сите идеи кои ќе произлезат од оваа ситуација ќе бидат добри, меѓутоа и тоа е еден мал процент, значи од нив да се корисни ќе добиеме многу. Значи не само како граѓани, туку и како цело општество воопшто. Онлайн продажбата како феномен кој се повеќе субјекти нели ја користат, исто така доведе до промена на навиките на потрошувачите кои ги искусија предностите на онлайн продажбата. Генерално, значи, целата комуникација, сето она што како информација стигаше до нас како население, како граѓани, независно на која категорија припаѓаме, го дознававме токму преку медиумите. Е сега, начинот на кој што сето тоа се презентираше, што навистина е многу важно кога соопштувате одредена вест, или во односи на бојата и на гласот, сето тоа влијае врз перцепцијата, врз доживувањето на луѓето кои што ги примаат тие информации. Толку од мене, очекувам прашања или некои дилеми што може би во текот на изложувањето. Да, крајот прашањата се разбира, ќе имаме прашање. Ако говориме за медиумите, јас ако почнам да говорам, мислам дека нема да има доволно, ќе треба посебен вебинар за оно. Знаете дека
Јас ги, еве, ќе ви еден практичен пример, само кратко пред да му дадам збор на професор Пендаровски. Практичен пример за тоа, нели, како влијаат медиумите. Јас знаете дека минатиот пат и сега ги следам информациите кои што стигнуваат постојано и се апдетираат постојано. Морам да ви кажам дека стигна информација која што вели дека сепак во локдаун, односно во карантин ќе бидеме до понеделник. Тоа е последна информација донесена пред многу. Е да си ја видевте, да си го видевте лицето професор Кежежова, е ќе знаете како влијае она што кажуваат медиумите. Не е први април, се пошегував малку, тестирам како реагираме на се во ова. Не се научиш, не толку една година не научиш реакцијата да ја контролирам. Е, тоа е тоа што веќе. Тоа ми беше поентата да ви кажам, верувам дека и сите други веднаш помисле, мора брзо да кажам дека не е вистина, затоа што ќе се замислат сите. Инаку гледате каква е реакцијата и веруваме дури дека може во овој момент да ни наметнат такво нешто. Значи сите очекуваме тоа само на професионалци, ама тоа само на професионалци им успева. Се извинувам, значи вистината е таа дека остануваме со полицискиот час од 22 до 5, нема никаков локдаун, нема ништо, но сакав да покажам само дека навистина влијае. Сите ние во моментот се замислихме, верувам професор Пендаровски ќе се согласите дека е така, дека очекуваме дека се е веќе можно и навистина можеби добар вовед во вашата тема, ние ли сме тоа, психосоциалните феномени на долготрајното себе и оттугјување. Професор доктор Мирослав Пендаровски од Меѓународниот Славјански универзитет Гаврило Романович Државин од Факултетот за психологија. Професор Пендаровски, повелете. Добро вечер на сите. Дали ме слушате прво вака една проверка? Одлично, повелете, се слушам. Одлично. Почитувани колеги, проректор, декан, професори, нашиот водител и студенти, да ве поздравам сите и без ни малку куртоазија да кажам дека ми е чест да видам вака со вакви гости денеска присутен на Универзитетот Гоце Делчев и на овој вебинар. И можам да кажам дека мојот придонес може да биде значаен не само од аспект на тоа дека предавам психологија, туку и од аспект на тоа дека сум долги години во практичната работа со луѓе, односно се занимавам со индивидуална и групна психотерапија. Морам да признаам дека додека ја слушав колешката Жежова, малку се растажив, затоа што се препуштив така на тоа што долго време персонално ми недостига, се верувам и на сите вам, и навистина ме однесе во една свесност колку старите вредности се значени за чување. Знаете како, ние живееме во едно чудно време во кое се што е ново го голтаме, ние во психотерапијата тоа го нарекуваме интроектирање, односно кога голташ без да соџвакаш. Знаете како се чувствуваме во стомакот кога ќе голтнеме нешто без да го соџвакаме, односно обработиме. Па така ние голтаме разноразни вредности, ставови, принципи без да бидеме сигурни дека тие го положиле испитот на она што се нарекува еволуција. Она што прво паѓа во очи е дека многу мои колеги психолози и психијатри прават една терминолошка грешка. Меѓутоа, знаете како психолингвистиката ни покажа дека термините се означувачи на нешто што се нарекува поим. И таа една збунка кој што многу стручњаци ја прават е дека сето ова го нарекуваат ситуација. Ви се молам, каква ситуација? Значи, ситуација значи нешто акутно, краткорочно, со многу интензивен ефект и силна фреквенција која брзо поминува и остава последици. Воопшто не се работи, колеги, за ситуација. Се работи за долготрајна криза. Се работи, всушност, за состојба. Кога ќе кажеме состојба во психологијата, помислуваме на нешто што е релативно трајно и кое во себе носи когнитивни, емоционални и мотивациони компоненти. Значи, ние се наоѓаме во една форма на ментална војна на едно светско ниво, во смисол на тоа дека хроничноста го менува нашиот персонален идентитет, го менува нашиот селф, го менува начинот на кој ние ја градиме нашата социјална перцепција од сега па натаму. Нема да претерам ако кажам дека ништо не е исто како лани. Имаше една песна, нели, од една наша пејачка.
како беше она да се насмееме во цела Белја. Све е исто, само njega нема, така? Се мисли на еден голем лидер сега да него именувам. Така и ние, на еден начин, колку и да се обидуваме да се избориме, еве како што и професорката Жежова кажа, секој на свој начин, само да ја надополнам колешката, може би ние стручњаците, нели, дури и потешко се снаоѓаме со сето тоа, затоа што знаете како и во Библијата стои запишано, кој си го зголемува знаењето, си ја зголемува тагата. Така да денеска може би е малку поздраво да бидеме глупави или недоветни за да го поминеме ова по-безболно. Шегата на страна, или како што кажал народниот мудрец, ѓаволот ја однесе шегата, колеги. Жал ми е да звучам трагикомично, меѓутоа навистина, ако не беше трагично, ова ќе беше смешно. Сериозно е сето ова. Како психотерапевт, верувам, ќе ви биде од корист да споделам дека последниве десетина години, персонално мене, а и на многу мои колеги со кои сум во контакт, не ни се случило да видиме и да се соочиме со толку многу индивидуални клиенти кои што бараат некаква форма на помош. Малку покасно ќе се надоврзам на тој патолошки дел, зашто е многу значаен за студентите да го чујат, се разбира и нашите драги колеги. И тоа е фрапантно, затоа што кога правев една своја собствена статистика вака од око, сватив дека, хајде да не речам, да не звучи ова глупаво, волку не сум се изнаработил терапија последниве десетина години. Што некој сега ќе рече, па добро, тоа значи дека имате работа и во ковид време. Меѓутоа, на човечко и екзистенцијалистичко ниво, мене тоа воопшто не ме радува, туку ме растажува, затоа што луѓето не доаѓаат веќе на психотерапија за да растат и да се шират, туку доаѓаат буквално за да ја пребродат оваа криза. Жал ми е што сите ние изгубивме по некој што го познаваме, без разлика дали поблизок или некој подалечен. Кругот се стесни, нели, кругот е малечок, а во него сме сите. Да ја надополнам професорката, навистина, ми се чини мене лично, колегија, може би вие ќе се сложите дека како ништо досега, ковидот покажа колку е точна перцепцијата за така наречената глобализација. Погледнете, сите имаме чувство како да живееме во еден мал казан во кој не можеме да избегнеме едно нешто што се нарекува вирус. И колку и да не изгледа психолошки парадокс од голем, замислете во старо време, кога само третина од овој денешен свет постоел, вирусите потешко се ширеле затоа што луѓето не летале со авиони, затоа што немале возила и така натаму. Така да само заклучок на овој прв и воведен дел, се разбира, нема да претерам да не се исплашите, се работи за состојба, а состојбата значи криза. Е сега, она што е многу од етичка страна дискутабилно е како ние ќе излеземе од оваа криза. Морам да бидам искрен, од аспект на еволуцијската психологија, од аспект на екзистенцијализмот, јас не би рекол дека сум целосен оптимист. Може би се сместил во категоријата скептици. Или како што прочитав, еден филозоф пред некој време напишал, природниот пат до науката е преку скептицизмот, не преку оптимизмот. Од тоа што бевме многу оптимисти, запрашете се колку низ вековите сме научиле. Пред илјадници години била чумата, колерата, овде на југословенските простори, вариола, вера. И кажете ми, драги колеги, дали човештвото нешто научи? Индивидуалци научија и се променија. Меѓутоа, човекот како Homo sapiens, од социолошки, психолошки, антрополошки, каков сакате аспект, многу малку научи од кризите, затоа и ни се повторува. Меѓутоа, скептицизмот е здрав, затоа што не остава во една форма на сомнеш, а ковидот создава уште поголема форма на сомнеш, особено кај оние што сме поосетливи. Оно што е многу важно да го знаат студентите и нашето граѓанство, нашето општество е дека многу психолошки феномени беа зафатени и допрва ќе бидат зафатени, затоа што, знаете како, да се зборува за ментално здравје со доза на сигурност, какви ќе бидат последиците за време на криза која е се уште тука и овде, е многу неблагодарно. Јас мислам дека тек по некое подолго време ние ќе ги знаеме вистинските последици. Сега сме се уште во котелот и не сме баш способни да се дистанцираме и да имаме една автоперцепција со која ќе можеме да видиме што ни се случува. Психолошки варијабли, јас би рекол, кои се зафатени од ковидот, се многу бројни. Пред се, кај многу млади луѓе се нарушува она што го нарекуваме самодоверба или самоефикасност.
така наречената субјективна добро состојба, односно дефинирана како едно целовито, генерално позитивно доживување на себе си, како од емоционален, така и од когнитивен аспект. Прилично кај луѓето е паднато самоценењето, затоа што оваа ситуација некои од нас ги затекна при самиот старт на нешто. Замислете, некои деца почна во училиште, уште не си ги виделе училниците, ниту другарите од школа, некои луѓе започнаа нови бизниси, па не успеа да ги работат така како што сонува и посакува. Се разбира его структурите, светогледот или севкупната перцепција на светот се измени и перцепцијата на самите себе си, во тоа спаѓа и така наречениот телесен селф, затоа што ковидот е пред се, условно кажано, медицинска категорија, но менталното здравје е апсолутно дел од тој холистички систем. Се уништи она што го нарекувам идеален селф, односно идеално јас. Луѓето сонува дека, не знам, оваа година ќе одат таму на море, или ќе купат нов автомобил, или ќе се влюбат, или не знам што. И така во еден разговор, неврзан со еден пријател, тој одеднаш ме запраша, рече, па добро, Мики, да те прашам, како денеска младиве луѓе ќе се влюбуваат, кај ќе се запознаваат, како ќе воспоставуваат односи? И тогаш двајцата станавме свесни дека всушност колку и да е тешко да се признае, живеевме во едно подобро време од нивното. Жал ми е тоа да го констатирам. Во тие 80-ти и 90-ти во кои немаше мобилни телефони, немаше апарати од кои ни зависи животот, во кои имавме слобода да бидеме каде сакаме и да се гушкаме и да се караме и да се тепаме ако треба, затоа што физичкиот контакт и тоа како е поврзан со социјалниот контакт. Многу луѓе сметам дека погрешно го перципираат тој факт, еве дури има и реклами сега да не ги спомнувам, кои велат физичкиот контакт не значел отсутство на социјален контакт. Ви се молам, значи, еве професорката Жижо убаво го спомна Декарт, да го оставиме дуализмот и дихотомијата, значи душа и тело е одамна умрена парадигма. Денеска веруваме и се повеќе сме убедени во така наречениот холизам, во кој секој елемент на целото и на системот е поврзан еден со друг, така да социјалниот контакт и тоа како страда поради отсутството на физички контакт, социализацијата, низ еволуцијата, ако се навратиме на Дарвин и на Пол Екман и на многу други психолози и биолози наназад, покажа дека човекот низ манипулирањето со околината, низ покажувањето емоции, доаѓа до еден интелектуален и емоционален, па и мотивационен развој. Така да треба да бидеме реални дека физичкиот контакт представува исто така и отсуство на голем сегмент од социјалниот контакт. Точно е дека ова не спаси, замислете да не беше ова и да живеевме во пештери, нема да можеше да се гледаме на овој убав вебинар денеска. Меѓутоа, не треба заборавиме дека, пардон, и најсовремената машина е направена од човек, а тоа најдобро го слика, например, Стенли Кјубрик во Одисеја 2001, кога прочуениот компјутер Хал почна да трокира и ги молеше луѓето да не го исклучуваат. Е сега јас на младите им поставувам на студентите едно прашање. Велам, сите се плашите дека немало интернет. Дали некој од нас помислил дека светот ќе престане ако нема струја? Значи, например, ние сега сме соочени да се вратиме на покруцијалните вредности, колеги, на нешто што е базично и без кое немаше да имаме ни интернет денеска, а камо ли вака да се гледаме. Меѓутоа, да не должам да го скратам овој дел, за да поентирам и да привршувам, постојат и социопсихолошки, меѓутоа и духовно-етички варијабли или феномени кои што се зафатени од оваа криза или од оваа состојба. Она што мене персонално најмногу ме загрижува е тој екзистенцијалистички елемент. Например, ако поставиме една морална дилема, што е поважно во денешно време? Еве, замислете дека поминувате на улица и се случува некоја сообраќајна несреќа или некому се слошува и ние, понесени од идејата дека ковидот лесно се шири, ќе му помогнеме ли на тој човек? Каде се тука етичките вредности? Знаете што се случува? Луѓето избегнуваат да бидат алтруистични дури и тогаш кога се мора. Порано не беше така. Значи, ние имаме сега морална дилема. Не сакам да ги двојам луѓето, меѓутоа, знаете како? Има некои две категории. Едни кои се, двете ги кажам во наводници, одговорни и кои се внимаваат
и други кои се исто така неодговорни затоа што сакаат да видат по некој човек за време на оваа криза. Па ви се молам, нашите деца или внуци имаат баби и дедовци, така? И знаете пред некој ден што ми рече мојот татко? Ми вели вака, прилично натажен, вели, што ќе биде ако утре не ме биде, а не ги видам внуците? Знаете какви се тие прашања? Тоа се етички прашања, не се само психолошки прашања. Што да, како да се постапи, од една страна да се заштитиме, од друга страна да не го изгубиме тоа што, драги колеги, веќе го губиме. Погледнете, ние се грижевме до пред некоја година дека престанавме да славиме слави или други празници, сега немаме ни третина од тоа. Каде оди човештвото, јас на вистина не знам. Меѓутоа, забележувам дека луѓето се поделија на некакви етички категории. Едни кои се педантни, кои внимаваат, други кои не внимаваат, трети кои не знаат каде припаѓаат, дали се во тие слободарски настроените или во оние што се плашат, едни веруваат во теории на заговор, други веруваат на ТВ вестите и така натаму. Така да, ова е една, како да кажам, постмодернистичка папазијанија, која не знаеме каде е главата и каде е опашката. И тоа до прва ќе го видиме. Така да, доведени се во прашање и многу други морално-етички начала, например, алтруизмот. Каде е границата помеѓу самозаштитата и себичното самозаштитување? Така? Затоа што животот поминува, колеги, не знаеме колку ќе траеме и не знаеме дали ова ќе престане. Што ако ова трае, еве, не дај Боже да речеме уште долго време, како ќе живееме ние понатаму? Се разбира дека ќе ги изгубиме значајните луѓе и треба да бидеме свесни за таа една друга крајност. На крај, пред да прочитам нешто апликативно во ситуацијава, морам да кажам и нешто друго психолошки што е важно. Некои мои колеги стојат на спротивната страна, и ако забележавте во моето излагање, јас не сакам да припаѓам на оној круг на научни луѓе и практичари кои би требало да ги доисплашат луѓето уште повеќе. Мислам дека ние тука треба како хуманисти да бидеме малку повеќе поддржувачки настроени. Например, некои луѓе велат, па добро, не е така страшно се биде во локдаун. Апсолутно не е страшно. Да ви кажам право, тоа дури понекогаш може и да го одмори човекот или да го изолира. Меѓутоа, мора да внимаваме на една психолошка и етичка варијабла. Дали изолацијата е по собствен избор или е наметната затоа што мора? Ние немаме проблем со тоа да бидеме изолирани, колеги. Знаете дека кога нема пандемија, ние може два дена да одседиме дома без никаква конструктивна работа, така? И да се излежуваме, да бидеме мрзливи, не значи дека кога ковидот не постоеше, ние одевме кај роднините секоја недела. Поентата во сето ова е дека ние немаме право на избор. Ако јас изберам да бидам само изолиран, тоа е една работа. Меѓутоа, ако системот ме принудил да се изолирам затоа што е тоа опасно за мене и за другите, тогаш моето изолирање не е по собствен избор и со тоа јас немам контрола врз таа ситуација. Од таму доаѓа една поширока тема, можда за друг вебинар, која има врска со глобализацијата и со централизираното раководење на некоја форма на човековиот ум. И да се разбереме, не сме сите исти. Некои ова ќе го поднесат добро, меѓутоа многу луѓе ќе крахираат после се тоа. На крај, практично, би рекол само една реченица на прашањето дали нешто ќе научиме. Значи, ние сега имаме проблем со присилена еволуција на нешто ново и избрзана деволуција на она што е познато. Што сакам да кажам? Ако требало милиони години за ние да дојдеме до овој степен, како пред ковид, и да живееме со илјадници години вака, тогаш колку е чесно да се прифати дека новото време, така наречено, тоа е термин што воопшто не го сакам, ние треба сега за две години да го прифатиме. Дали е тоа еволуцијски, колеги, оправдано? Дали ние имаме време како човечка раса толку брзо и насила да постанеме навикнати на новото време? Не. И на новото време му треба еволуција за да стане старо. Ако нешто се градело со години, не може новото да се изгради за четвртина од тоа време. Нешто ќе фали во тој квалитет. За крај на моево излагање, малку да излезам од овој научнички сентимент, решив, додека го слушав воведот, да прочитам нешто надвор од науката или
еден текст кој што случајно го напишав во моменти на траур околу свесноста што значи ова низ кое поминуваме. Текстот се вика «И што после се?» «И што после се? Си ги измивме рацете, а душите валкани нели ни останаа? Ги наполнивме фрижидерите, а срцата празни нели ни се? Ги исправме старите и закоравени алишта, а лошите мисли уште нели ги носиме? Ја почитуваме социјалната дистанца, а близкоста не ја умревме ли? Научивме да не му дишиме во врат на тој пред нас, а добар ден не кажавме ли? Се гледаме едни со други како потенцијален извор на закана заради заштита и свесност, но остана ли во тој поглед трошка доверба во нечија искрена простодушност? Домовите ни светат, а намерите темни нели ни се? Цивилизацијата ни вели браво, а природата лута нели ни е? Ви благодарам. Благодарам, професор Пендарски. Имам прашање и за вас, ама ќе го слушаме излагањето и на професор доктор Елеонора Серафимовска, па потоа на крајот, бидејќи нешто ми се наметна од се ова што говорите, очигледно рековте убаво дека тешко дека ќе излеземе исти сите и не сме исти сите, меѓутоа веројатно ќе има и сериозни последици. Во таа насока ќе биде моето прашање на крај. Сега мислам дека можеме да одеме и со последниот предавач, бидејќи на овој вебинар, а тоа е професор доктор Елеонора Серафимовска од Универзитетот Свети Кирил и Методи. Темата на нејзиното предавање е психолошките аспекти на пораките пренесени преку интерактивните медиуми за време на пандемијата. Професор доктор Серафимовска доаѓа од Институтот за социолошки и политичко-правни истражувања. Професор Серафимовска, повелете со вашето излагање, па на крајот со понекое прашање за сите, бидејќи кај сите има богами интересни прашања, дури малку ни е времето за да ги поставиме сите. Добро вечер и од мене. Се надевам и мене дека ме слушате добро, ме гледате добро. Во ред. Да, повели. Ви благодарам. Гледам сите, некако си го земавме просторот повеќе од колку што ни е дозволено. Се надевам дека еве јас доколку нешто во времето не сум баш ќе бидам надвор од тие 15-ти на минути, се надевам дека нема да ми се земе за зло. Прво, ја обично се представувам, бидејќи навистина, не знам, може би вас студентите повеќе ме познаваат, нели, јас сум прв пат на, сум ваш гостин, доаѓам од Институтот за социолошко-политичко-правни истражувања во рамки на Свети Кирил и Методи. Благодарност навистина за поканата, браво за идејата, навистина морам да признавам дека и за мотивацијата, и за изборот на една толку многу важна тема. И навистина верувам дека ова ќе биде и многу корисно за пред се за студентите. Гледам дека и се снима, се надевам дека ќе можат и понатаму потоа да го нели да го видат поголем број на студенти. Се надевам дека ќе можеме и да го и ние да го шернеме до некој од нашите студенти. Се надевам дека тоа ќе ни биде дозволено. Веднаш, ако може, професор Серафимовска, за информација и за вас и за сите останати, дека овие вебинари ние ги објавуваме на нашето универзитетско радио како аудио и на YouTube канал на Универзитетот Гоце Делчев како видео, така да и вам ќе ви го испратиме. Мислам дека уште подобро е така до повеќе корисници да стигне на некој начин, користа ќе биде поголема. Повелете, продолжете. Благодарам, да, одлична, супер идеја, супер информација, така да се надевам дека и ние ќе можеме на нашите постдипломци да ја споделиме. Ние немаме додипломски студии, имаме помалку студенти, меѓутоа навистина секој кој што доаѓа на постдипломски студии, јас сум во областа на комуникациите, навистина се има жив интерес нели за ова да го слушне. Предпоставувам. Еве само накратко да се представам, јас сум, кој ќе ме прашаат што сум по професија, велам дека сум базично сум психолог. Меѓутоа сум и комуниколог, во смисла дека магистрирав на психологија, на социјална психологија, а докторирав во областа на комуникациите и еве овие последни 15-20 години како што работам, целосно сум посветена на областа што еве да кажам е интерсекција помеѓу психологија и комуникација, тоа е медиумска психологија, тоа предавам, тоа е киберпсихологија. Значи се занимавам со однесувањето на луѓето, ставовите, вредностите, емоциите, слушајќи ги, гледајќи ги медиумите, а особено во поново време и на
интерактивните медиуми, социјалните мрежи, значи како е тоа однесување, какви емоции луѓето доживуваат кога ги читаат вестите. Значи комуникациите посебно ги следам од некој психолошки аспект, чисто да како вовед бидејќи ова што го ќе го зборувам денес, кога веќе правевме некој начален разговор со со деканката дека темата е нели ментално здравје. И кога начално го видов распоредот, реков добро, јас сепак мислам дека ќе зборам за една малку, не е тоа поинаку, меѓутоа една малце подруга област, која што е велам поврзување на комуникациите со со медиумите и е медиум, да кажам, спаѓа во она медиумска психологија. Не се сваќам дека, како што каже колегата дека, Пендаровски, дека на учениците и практикнели онија дека треба да ги да го плашат народот. Ја ние сме во науката, ние сме претходно предсен научници и истражувачи. Меѓутоа, за мене секогаш било врвот да се достигне хуманистичката цел на секоја наука. Така да она што не е наша примарна задача, а тоа е истражувањето, е секогаш го сваќам само во хуманистички цели. И кога се ова што јас би сакала денес да ви го презентирам, затоа што имам и презентација, бидејќи малку е визуелна содржина и морав малку некако да ви ја доближам до вас, не можам вака баш само теоретски усно. Би сакала да кажам дека минатата година кога почна пандемијата, јас и мојата колешка бевме инспирирани да почнеме да го истражуваме начинот на кој што медиумите, кои што беа во шок како и сите ние, така и секако и новинарите и медиумите, како ја пренесуваат, како ги пренесуваат информациите, особено во тие 2 до 3 месеци први на пандемијата, кога сите бевме навистина исплашени, не знаевме што ќе се случува, како се тоа ќе се одвива и така натаму. И особено ги следевме едукативните и пропагандните материјали. Бидејќи некако почна да циркулира една теза дека нашиот народ не слуша, што му се зборува, не носи маски, не држи дистанца и така натаму. Велам поте како истражувачи, нели, пробавме да истражиме дали може би е до пораките кои што медиумите ги пуштаат до, нели, преку своите преку медиумите, дали е до начинот на кој што се конструира таа порака. Затоа што не можеме сите да бидеме непослушни. Секогаш од нас има и луѓе кои што можеби повеќе или помалку слушаат, меѓутоа генерално беше ставот, циркулираше дека овој народ едноставно не слуша и не се придржува кон мерките. Така што ние направивме една скица, почнавме да истражуваме. Денеска навистина немам толку можност да ви представам, не можам ни половина да представам податоците, бидејќи душе се уште тече истражувањето, меѓутоа би сакала да се задржам на неколку главни поенти. Ја ќе се обидам сега прво да го шернам она што сакам да ви го покажам. Само да видам дали можам да го... Само една секунда. Не знам зашто не можам да го шернам ова што го... Него ви не ја гледате презентацијата, нели? Ми пишува дека не можам да... Не, уште не. Значи, шер скрин треба да направите, меѓутоа не знам дали... Ама ако правам шер скрин, да, ми пишува нов PowerPoint, ама нов файл са available, отворен ми е файлот, не знам зашто не можам да го... Чекайте само една секунда. Ајде, ја имам еден, може би тука, само една секунда има помош. Да, асистенција секој ше добре дојде на техничка поддршка. Е, техника тоа е. Мили, ќе се научивме веќе на ова, ќе почнат привлечени да ни стануваат вебинари и онлайн. Ајде, сега се обидам. Ние сме со Zoom-ов, ние не користиме Teams. Ние на работа се префиливме целосно на Zoom. И така што сега ќе ја замолам терпичката која што ми е на финки. Ајде, може би она. Не е много страме нешто. Него, зашто ми пишува дека нов файл ставило?
со асистенција секогаш ќе биде полезно, сигурно. Да, она толку беше да една мала еве, творете сега, значи еве мајте така, се што прават. Па да, еве. Она толку беше заинтересирана за темата, една честитки вика зашто ние кај нас немаме она нали на финки вика зашто кај нас вакви нема теми за ментално здравје, така што викам добро ми даде идеја нели да нешто може би потикнаме и кај нас и ова да се бидејќи навистина студентите имаат навистина многу големи проблеми и тешко се справуваат и веројатно составени сами на себе. Добро, мала дигресија се. Благодариме за асистенцијата во секој случај. Да. Еве вака, само на кратко, значи денеска ќе зборуваме за велам само за еден дел од она што го почнавме со колешката. Генерализиравме кои се тие психолошки аспекти на пораките пренесени преку интерактивните медиуми за време на пандемијата. Еден мал вовет, чисто нели како течеше целата таа мината година кога сите светот не само ние нели почна да ја живее пандемијата. Еве вака, во јануари 2020 година, значи Светска здравствена организација излезе со една информација дека новото заболување предизвикано од вирусот COVID-19 представува итен јавен здравствен проблем кој има меѓународен карактер и во јануари минатата година уште веќе никој не се надеваше дека можеби ова ќе навистина ќе прерасне во еден таков голем проблем. Меѓутоа, точно после два месеци, во март, истата организација издаде проглас во која што се вели дека состојбата со COVID-19 може да биде карактеризирана како пандемија. И веќе, нели, почна сето она што се надевам беше едно и се уште едно огромен предизвик и огромно искуство за сите нас. Беше јасно дека во услови кога светот ја живе оваа пандемија за прв пат, покрај физичкото здравје подеднакво беше засегнато и менталното здравје кај населението, меѓутоа морам да признам дека дури ни психолозите во првите месеци два некако не го имаа тој аспект кај себе си, бидејќи беше се ставено пред се на физичкото здравје, да се зачуваме, да не се разболеме и така натаму. Меѓутоа после првиот локдаун беше јасно дека предизвиците за менталното здравје може би и се поголеми, ќе бидат отколку што ќе биде физичкото здравје. После првото затварање излегува навистина на површина многу проблеми, голем дел од луѓето пишува, споделува и така натаму. И веќе можам да кажам како ги следев колегите, веќе навистина почнавме ние некако да се мотивираме и да се организираме да дадеме помош. Лично не сум јас психотерапевт, меѓутоа се обидов да се ставам на располагање за секако вид на совет, на грижа доколку некој му нешто помош му е потребна. Така што на сите ни стана јасно дека кога зборувавме со колешките дека и со колегите дека навистина психолошките капацитети за справување со стресни настани беа под сериозен знак на прашалник. Ние сите се прашувавме колку се нашите, како население, како граѓани, колкави се нашите психолошки капацитети да се справиме со ваков стрес. И морам да кажам дека неколку месеци навистина не можевме ни да процениме, неколку анкети почнаа да циркулираат, да сватиме луѓето нели колку едноставно имаат капацитет да се справат со вакво нешто и податоците беа поразителни, односно беа страшни, дури морам да кажам дека ја лично бев исплашена, а и се уште сум дека ние имаме навистина многу мали психолошки капацитети да се справиме со еден ваков голем стрес од вакви големи размери. И она што нас како психолозија и како научник мене особено ме потоа ме мотивираше и да го истражувам е дека она што е една од најважната работа за развој на ментално здравје, тоа се воспоставувањето и одржувањето на здрави социјални релации. Токму тие здрави социјални релации во оваа пандемија беа прогласени за фактор на ризик број 1. Значи нешто што е нешто што беше здраво, што беше нешто што е пожелно, што беше неминовно, насушно, стана фактор на ризик. Лично го доживував тоа дека човек кој што сака да се дружи, екстроверт по природа и така натака, кога сите овие нели ни беа забранети да кажам, постојано се инсистираше дека не смееме да комуницираме, не смееме да се доближуваме, јас лично го доживував тешко и за мене мислам дека еден од не само за мене, него
и за сите граѓани, за сите луѓе, тоа ќе биде проценив дека ќе биде еден од најголемите проблеми што во иднина ќе ги живееме. Токму ова недостаток на овие социјални релации и она што ќе се случи како последица од такви здрави социјални, немање на такви здрави социјални релации. И како комуниколог, јасно беше, мене ми беше јасно, се надевам дека и на другите, дека во такви услови која сме социјално изолирани, која се инсистира да седиме дома и да не се дружиме, најважно ќе бидат информациите што ќе стигнуваат преку медиумите. Значи, како ќе се едуцираме, што ќе дознаваме за пандемијата, за болестите, како се пренесува, се ќе биде тоа пренесено едноставно преку медиумите. Лично бевме заинтересирани за интерактивните медиуми. Зошто? Затоа што тие се и во светот, и кај нас препознаени како најмоќна алатка на односите со јавноста. Министерството за здравство и предходно ја уредуваше страната, ние ги следиме за многу други работи. Меѓутоа, беше јасно на почетокот на пандемијата дека сериозно се зафатија со дека на својата Facebook страна ќе ги ставаат сите информации, така ќе информираат јавноста. Навистина, таму имаше и многу број на корисници, многу луѓето пишува голем број на одговори и така натаму. Нас лично ни се многу интереси за интерактивните медиуми, бидејќи навистина не се работи само за пласирање на информација, за еднонасочна комуникација, него нудат она двонасочна комуникација и како психолози ни интересираше како ги доживуваат, што, кои им се одговорите, како реагираат на тие содржини луѓето. Така што го започнавме овој проект, кој што рекоме дека ќе следиме пред се страната на Министерство за здравство и на министерот Венко Филипче, бидејќи таму сфатихме дека таму ќе бидат основните информации како да се однесуваме за време на пандемијата, односно единствен моментално начин или како ќе, освен телевизијата се разбира и радиото, како луѓето ќе дојдат до корисна информација како да се однесуваат, особено за младата публика, која што нонстоп е корисник, да кажам, на овие интерактивни медиуми. И само накратко да кажам дека, освен нашите домашни, рековме, ќе земеме и една, беше добро да следиме и една меѓународна организација, затоа избравме УНИЦЕФ, која што навистина многу брзо одговори на предизвикот со пандемијата. Преведуваше материјалите кои што ги продуцираше, материјалите кои што ни целиот свет се ставаат на нивната Facebook страна. И сакавме да направиме разлика дали може би еве нашите државни институции, најповиканата, Министерството за здравство, и една меѓународна институција со голем кредитет и со долгогодишно искуство, како она се справува и што она нуди од едукативните материјали. Брзо сфатихме дека Министерството за здравство дава само информации пишани, како протоколи, без визуелен материјал, меѓутоа навистина мислевме дека поинтересни да ги видиме и овие, мислиме дека ќе има поголем ефект. Па така што на крај испадна дека ќе анализираме во тие три месеци, значи ние ги анализиравме сите плакати што беа ставени како постови на Фейсбукот на Министерството за здравство, на Министерот за здравство, и тие беа вкупно 114 во првите три месеци, и УНИЦЕФ, иако велам, пред се е насочен кон децата, таргет популација му се деца, сепак тука имаше многу корисни информации, беа помалку, се разбира од колку на Facebook страната на министерот, меѓутоа беа 42 вкупно и се однесува и на родители, и на деца, и на наставници, и на целата популација секако. Фейсбукот на министерот за здравство, секогаш таргет популацијата е нели целата популација. Ја би сакала сега накратко само да се задржам на два термини кои што мислам дека се многу проблематични во нашата држава, за разлика и од ги следев напоредно и другите медиуми колку што можам нели во регионот и пошироко. Прво ќе се останам на главниот слоган, хаштагот нели седи дома, кој што кај нас беше оригинално е stay at home и секаде беше така. Меѓутоа, кај нас беше за мене прво многу погрешно преведен, значи она што требаше да биде остани дома. Кај нас почна и речиси у 90% се употребуваше како седи дома, иако велам некој потоа сватија го приначија да остани дома и така натака. Меѓутоа, велам најмногу циркулираше овој хаштаг седи дома.
беше во рокот на Facebook, на Facebook страната беше едно 3500 пати хаштагот напишан во првите 3 месеци. Значи со тоа се обиде цел свет, се обидовме и ние, нели да на овој начин да го едуцираме населението, односно барем таа мерка да остана дома, за да некако почне нели таа пандемија малку од малку да се во корен да се спречи, ако е возможно. Кај нас велам прво навистина како психолог и сега сметам дека беше погрешно преведена, затоа што зборот stay не значи да се седи, седи еден пасивен глагол. Кај нас после доби една мала некои модификации, едно се додаде седи си дома, која што е малце по една пубава форма и поблага и нели поблиска до луѓето, кога викаме добро седи си дома, не е само седи дома, која што многу звучеше страшно. Потоа се имаше велам варијации, остани дома, не е безбедно за сите, остани дома, заштити си така натака. Меѓутоа, кај нас добие многу една интересна, се направи и Viber стикери, ги ставив нели тука чисто да ги видите, седите дома со заедно со министерот Филипче и со директорката на ефективна клиника. Дури кај нас многу познати луѓе од естрадата, слоганот го прикажува, се слика и така натаму. Меѓутоа, она што сакам да истакнам за ова е следново. Како психолог сметам дека хаштагот седи дома е проблематичен од два аспекта. Прво што не носи на повикува на пасивност, значи треба да седиме дома. Со седење дома се обично идат, шо правиш, ништо, седам дома, ништо. Седењето е, подразбира, не правење ништо, односно чекање на нешто. И втора работа, која што лично сметам дека е многу проблематична, е што нуди, односно повикува на одбрана наместо борба. Не велам дека требаше ние да кажеме да не седиме дома и да се бориме надвор со вирусот, секако дека не. Меѓутоа, на кога долго ова ќе проциркулира, навистина не става во една ситуација да седиме дома и така на тој начин ќе се одбраниме. Седејќи дома, ја и сега сметам дека ние не можеме да се одбраниме, ако сите седиме дома. Еве мојот сопруг неколку пати ми кажа, вие сте благословени што сте професори, што можете да седите дома, ние мораме да одиме на работа. Нели, фирмите мора да работат и така натаму. Така што мислам дека требаше да се најде некоја, или ние лично, да малку да го модификуваме овој слоган. Еве што направи една Англија, само кратко да го видите, тоа ми беше усвари главен потик. Два месеца на 11. мај 2020 година, премиерот излезе и рече, stay at home, значи останете дома, е брилијантен слоган, но е време ние да продолжиме. Со тоа што сакаше да каже дека ние, but we must keep going, тоа подразбираше дека ние мораме некако да излеземе, не можеме само да седиме, не можеме само да се браниме седејќи од дома. И он промовираше само после два месеци од кризата, односно од затварањето, нов слоган, stay safe, save lives, и тоа англичаните го правеа во континуитет од мај до... и се уште мислам дека постои разни варијации на тема, меѓутоа они многу брзо се откажа од слоганот stay at home, кој што кај нас па башка беше велам и погрешно преведен. Еве кажува самиот неговата изјава во еден познат нивни весник, рече дека овој слоган stay at home, кој што беше порака за да ги убеди милиони британци нели да не ги напуштат до домовите, веќе мора да биде заменет со еден нов, тоа е stay safe, save lives. Нели како локдаунот полека ќе почне да се олабаува. Кај нас се остана со овој слоган и до крај. Ја за момент ќе сакам да ја запомните оваа фотографија, која што кај нас е, нели беше многу важна, потоа ќе продискутираме. И вториот термин кој што беше постојано во медиумите и ден денес е, беа направени, речиси, многу плакати, многу постови, хаштагот беше употребен, социјална изолација во првите два месеца беше употребен 3900 пати, што значи дека исто колку што беше употребен stay safe, оседи дома, толку беше, нели се инсистираше на оваа социјална изолација. По психолошки аспект, она што сакам да кажам е следново. Социјална изолација, тоа беше првиот термин со кој што се почна. Во круговите во кои што се разговараше, дебатата се разгоре дека никако не смееме да кажеме изолација. Изолација е термин кој што побудува негативни чувства, ќе ги стави луѓето во
во една навистина стресна ситуација, знаеме што значи изолација, знаете, мислам, тоа е изолацијата, дури е најтешка вид на затвор, нели, која се ослужува, кој ќе го ставите во изолација и во самица, тоа е најтешката казна што може нешто да се, или некој да ја доживе. И голем број од експертите рекоа, добро, дајте барем да усвоиме социјална дистанца. Буквално после месец ден како почна да се употребува зборот социјална дистанца, психолозите беа најгласните, кои што рекоа дека дистанца е уште пострашен збор, бидејќи самиот збор дистанца не се однесува на расстојание од 5-10 метри, туку се однесува токму на психичка дистанца која ние сакаме да се дистанцираме од нешто. Јас можам да сум со некој комшија, дури да живеам заедно, меѓутоа сакам да се дистанцирам од неговите проблеми. Го употребуваме дистанца ако сакаме психички да се изолираме. А тоа е, нели, една од најстрашните работи што може да ни се случат, нели, покрај тоа да се заболиме од ковид. Така што излегува многу текстови, еве зашто имаше многу експерти кажува зошто треба се потребува физичка дистанца. Значи мораме да го напуштиме и тој термин, што кај нас велам ова се расправи во странски медиуми и во некои странски кругови меѓународни. Кај нас велам тоа некако многу бавно доаѓаше. Ние многу бавно ги менувавме сите овие термини, се уште циркулираат и ден денес, нели? Останаа сите тие плакати што се направија, сите тие постови, некако не ја заменија, не го фаќавме чекорот брзо со се тоа што се случуваше можеби надвор од Македонија. Па на крај се рече, добро, ајде, барем да биде физичка дистанца, да се знае луѓето дека барем физички треба да бидат раздалечени. Потоа рековме, добро, ајде, идеше да бидат дистанца и на крај, барем онија кругови експертски, особено психологи, рекол, најдобро е да има расстојање. И тоа е некој, да кажам, неутрален термин, кој што нема да побуди никакво негативно чувство, а луѓето се надевам дека ќе го почитуваат. Меѓутоа, велам тоа во меѓународни кругови, кај нас и понатаму остана ваквите, нели, дека што е безбедно, еве дека која имаме изолација е најбезбедно во суштина, дека ќе имаме многу малку заболени и тоа се низ интерактивните медиуми многу се прошируваше, се разбира и ден денес. Она што сакам малку да го загатнам, иако знам дека со времево сме тенки, генерализиравме и која боја ги употребуваат нашите институции, оние што ги креираат, се разбира, овие плакати или како да ги наречеме, кои што се пуштаат во електронските медиуми. Психологијата на боите е нешто што, да кажам, психолозите одамна се занимаваат со таа, нели, психологија на бои, во смисла кои емоции ги предизвикува, па, нели, дали топлите или ладните бои се подобри за ваков или онаков вид на расположение. Така што дел од нашата анализа се однесуваше на тоа какви бои, нели, се употребуваат за нашите креатори, нели, што они употребуваат. Еве, чисто да видите, има и на страна она што психологијата го вели во однос на емоциите и на однесувањето. На Фейсбукот на Министерот за здравство, најголем број, односно 40%, се со плава боја, која што во суштина е боја, која што се вели дека е смирувачка и ладна, поделби што ги има неколку. Меѓутоа предизвикува сигурност, релаксираност, хармоничност, а однесување е на некој на кој што може да му се верува. Значи, вие можете да му се доверите, значи, тоа е тоа некој однесување што со деценија испитувано што предизвикува, нели, кај луѓето. Потоа дека се употребени исто плава и сива, како и бела, сите други се помалку употребени. И како и шарените постови ги има навистина многу, меѓутоа ќе ги видите подоцна, нели, како тие изгледа. Плавата и сивата боја во принцип се исто така бои кои предизвикуваат сигурност, сивата предизвикува една сериозност, укажува, односно повикува на воздржаност и неутралност. Белата боја беше употребена во 10% кај Министерот за здравство, а бела и плава во УНИЦЕФ, инаку само да спомнам дека заштита на боја на УНИЦЕФ е плава, така да очекувано беше дека скоро половина од сите тие едукативни и пропагандни материјали кои што има за цел едукација на населението, на децата, на родителите и така натаму, дека ќе бидат со плава боја.
Еве малку беше употребена и жолта, која што во суштина е топла енергизирачка, асоцира секогаш предизвикува, не секогаш, во голем број предизвикува среќа, пријателство, една спонтаност на однесувањето. Зелената боја, која што во суштина секогаш е, иако се вели дека спаѓа во ладните бои, не е она во колд, не е во топ, не е топла боја во спектарот, меѓутоа секогаш се поврзува со едно чувство на оптимизам, надеж, асоцирана на природност, на здравје, на стабилност, знаете, зелената боја на зеленчукот и така натака. И пред психолозите велат дека најмногу предизвикува, односно насочува на грижа за себе. Нели, кога ќе си посветиме, кога јадеме ве зелени работи, тоа е некоја метафорија, метафорично кажано дека ние се грижиме за сабите, за нашето здравје, за самите себе. Црвената боја, која што во суштина, знаете, по психолошки гледано, да, е топла и енергизирачка, укажува на нешто важно, обично нешто што е забрането, има повикуван на борбеност, затоа нели сите знаци стоп се усвари со црвена боја. После тоа, оно што сакам да ви го кажам е, направивме и анализа колку плакати се за, само за физичкото здравје, колку се за менталното и колку е тоа, дали има плакати кои што го допираат и физичкото и менталното здравје, нели се како психолозите особено беше битно дека иако се првите плакати што беа пуштени во етерот и во медиумите беа навистина само се однесува за физичкото здравје, после два месеца веќе стана јасно дека ние мораме да се грижиме за менталното. Еве ги овие плакати, само неколку само да ви покажам, чекате само неколку што беа ставени, само 14% од сите плакати во Министерството за здравство беа за ментално здравје и тоа односно мешано физичко и ментално, другите сите се однесуваа на физичкото здравје, што значи дека едноставно министерот за здравство, секако не он лично, него му го редуваат профилот, меѓутоа многу малку се обрна внимание на менталното здравје. Секогаш се користеше плавата боја, секогаш се зборуваше за физичкото здравје, дури она што е белата боја, која што значи една слобода, една креативност, кај нас беа веќе употребена за креирање на плакати кои што беа со најстрашна содржина. Еве, можете да ги видите, почитувај ги мерките со болнички кревет, носи маска, потешко се диша на респиратор. Значи да кажам дека, лично сметаме дека ова е не е баш добра, од психолошки аспект не е добро да се комбинира една ваква убава боја, односно или некако да кажа без боја, за една ваква страшна порака што сака да се пренесе. За ментал, еве ги некој дел од плакатите за ментално здравје, односно кој што може би да се сватат, се може да кажете што има врска гответо заедно со ментално здравје. Меѓутоа психолозите многу брзо кажаа дека ние треба дома и насочуваа секогаш на одмор, на правење работи кои што не растеретуваат, не релаксираат, така што да се чита, да се готви, тоа навистина се однесува делумно, нели, и на менталното здравје. Само еден плакат беше да се грижиме за менталното здравје, што лично сметам како психолог и како комунолог дека никаква функција нема да има, бидејќи не му кажуваме на овој народ што значи да се грижиме за менталното здравје. Мислам дека голем број луѓе не го познаваат доволно терминот што е тоа ментално здравје, односно мислам дека кога го нема дека сме сите ментално нели болни или дека се работи за некоја психичка болест. Навистина не можам да кажам да ги пофалам овие што ги правеа, оние што беа одговорни за креирање на овие плакати, бидејќи барем што се на министерот за здравство, дека навистина мислам дека не се допре до населението за да може да може едноставно обичен граѓанин да свати како да си го заштити собственото ментално здравје. Ако кажете не паничи, биди одговорен, не верувам дека ќе ја постигнеме таа цел што треба да ја постигнеме. Имаше и еден плакат, кај што викаа дека интровертите се, еве, сеа се собираат, кој што исто е дискутабилен лично, дека сега може би е дојдено време на интроверти, на екстровертите, ние што сме екстроверти, дека навистина сме во многу, многу, многу тешка ситуација, што ќе правиме дома. Тоа што
мислам дека не верувам дека некој психолог работел во тимот, а навистина мислам дека навистина е потребно. Искрено, ние и пробавме да дојдеме до Министерството, чисто да се понудиме да понудиме своја помош, секако не за пари, да се внимава за овој материјал што се пропагира и што се става на воетерот, затоа што од таму луѓето гледаат и заклучуваат едноставно на некој можеби е мој единствен начин да се едуцира. Е, сега, с Уницев е веќе друга беше работата, се разбира, они имаат навистина големо искуство со сето ова. Направија неколку плакати, токму за менталното здравје и како се разбира, колку е возможно во еден плакат, кратко да го фатат, да кажат дека чувствата се нормални за децата, тоа секако беа наменети за деца. Ја употребуваа плавата боја сосем во ред, која што и плава и бела, нели, која што асоцира и на смиреност, и на една независност, и на слобода, и на креативност, и на некој кој што може да му се верува. Они направија и доста плакати, кои што во исто време, што беше добра, навистина добра идеја, каде што ќе ги спојат пораките и за физичко, и за ментално здравје, бидете креативни, весела геометрија, дури и за образование. Навистина имаше, еве, доколку се чувствувате збунето, отворени линии, значи се нудеа и се нудеше каде можат луѓето да се обратат, што мислам дека беше од многу насушна потреба во првите месеци, се разбира и се уште е. Толку за сега, значи ја само сакав, јова беше еден од што циркулираше, еден од еден постовите, кој што, иако е седите дома, барем е ставен во некаков контекст дека им благодариме на луѓето што седа дома. И една убава фотографија, дали е пред изгресонце или на заедисонце, во секој случај нема да ни побуди нели, лоши чувства. Тоа беше нешто што еве сакам да, нели, да го споделам со вас. Чекайте сега, само јас да излезам пак од овде. Се гледаме, нели? Ве слушаме, а не ве гледаме, не, во секој случај. А, добро, еве сега само една секунда. Да, само да го уклучам, веројатно автоматски се исклучува самата кога е така. Добро. Ќе го научам и Тимсов за еден час ќе бидам веќе експерт за ова. Накратко, значи идејата беше да се свати, ако веќе не ги почитуваме мерките, а навистина справувањето со пандемијата, со физичкото и со менталното здравје, навистина беше битно да слушаме информации од медиумите, да допрат до населението, сите да го слушнат, да им веруваме и да го прифатиме тоа. Затоа ова е еден апел до сите тие што креираат, а и до нас како обични граѓани, нели, кога веќе ги примаме пораките преку медиумите, особено оние што ги креираат, нели, да внимаваат, нели, како ги конструираат сите овие пораки, бидејќи ако сакаме населението да слуша, ако сакаме ова да стигне до сите и да помогнеме на сите да го заштитат своето физичко и ментално здравје, навистина треба да ги почитуваме сите оние важни, како да кажам, сознание од науката која што досега ги, нели, ги докажала. Ето, благодарам, се надевам дека многу не одзема време. Не знам колку многу сум одземала. Извинувам. Како и да е, благодариме професорке. Јас морам да кажам дека во право сте начинот на кој се пренесува порака уште како е битен. Јас пред неколку дена имав пред некоја обука за родова еднаквост и едно прекрасно видео за тоа како може да се разбијат стереотипи, на пример, е поврзано со начинот на пренесување на порака. На деца мали во градинка или во училиште им велат: "Ај нацртајте како според вас изгледа војник, хирург и пилот." И сите цртаат мажи. И вика, ај сега да се запознаете со нив, влегуваат во униформа, сите се облекуваат жени. Ја тргаат униформата жени, сите изненадени. И разбиваат стереотипи веднаш. Значи, начин на пренесување на порака прекрасен, има многу такви некои виде и ова во право сте. Токму затоа сакам да ве прашам, следесте ли во други држави како одат овие кампањи и би можеле ли да издвоите барем некоја добро конструирана порака која што била поврзана со менталното здравје, освен ови кои што овде ги спомена. Ја само да кажам дека буквално кога почнавме проектот да го реализираме, ланската година излезе во октомври буквално ист текст, да кажам, некои се разбира да ги сме ги имали истите можеби пореви и потреби, во кој што се опатени 10 земји, Кина, Америка, каде што се следени сите Facebook, токму Facebook страни на Министерството за здравство.
Не беше конкретно за менталното здравје, ние како психолози веројатно може би повеќе бевме нели засегнати да видиме колку ментално, колку пораки се и за менталното здравје. Меѓутоа, речиси кај сите, беше тоа дека се употребува плавата боја. Значи, еве да кажам, сме го фатиле тој момент на нешто што побудува желба да се побуди релаксација, смирување, меѓутоа и доверба на оно што ни ја праќа пораката. Не знам дали кај нас случајно или навистина некој тоа добро го осмислил така и го направил. Таму кај нив велам боите беа максимално, речиси во сите земји, со исклучок гледам на Турција и на Кина. Они повеќе, многу повеќе употребуваат црвена боја, која што повика, велам, повикува на една борба, на една активност, на една борбеност, значи не дефанзива, туку офанзива. Како се справуваат, не можам да ги следам сите, нели, како се справуваат со пандемијата, колку имаа заболени. Не можеме ни да кажеме дека токму заради плакатите некој подобро или послабо се снајде во оваа пандемија. Меѓутоа, морам да кажам дека во сите земји многу сериозно, барем Министерството за здравство, дека ги почитуваше тие сознанија од науката, кога ги креираше овие пораки. Токму тој слоган сте останете дома, седење дома, навистина многу брзо во странство се изгуби, бидејќи стана јасно дека повикува на пасивност и не правење ништо, а ние навистина мора да се бориме. Она што значи добра порака е кога навистина се потребуваат сите овие и форма и големина и боја и така натака и позадина и контраст. Меѓутоа, многу е важно да се инсистира на социјалните релации. Кај нас многу невешто се направи, дури имаше една порака: останете заедно на дистанца, останете блиски одвоено, кој што даваше дополнително збунувачки пораки. Ние не можеме да останеме блиски, а да сме одвоени. Не, знаете, имаше некои работи кои што навистина мислам дека едноставно неа погодија целта. А УНИЦЕФ, верувам дека, и затоа ве насочувам, може би чисто да ги видите, нели, сите што се кај нив ставени, велам дека таму сигурно работи некој голем тим на луѓе, навистина се еден пример како треба, нели, пораките да бидат пратени. Благодарам, професорке. Се надевам дека во некоја прилика овие примери кои што јас ги имам на некои други вебинари ке можам и да ги пренесам. Ние се враќаме на почеток со поедно прашање и за професорката Жежова и за професор Пендаровски. Професорке, ви говоревте менталното здравје и обществените девијации. Сосема јасно дека не само заради локдаунот и заради целата ситуација да можеме да бидеме заразени, наши блиски да бидат заразени, стравот преовладува кај граѓаните, кај сите нас реално. Може би сега малку се навикнавме, ама на почеток беше, минатата година во ова време, сите бевме исплашени многу. Дали сметате дека имаме начин да го надминеме и победиме страхот? Има начин. Меѓутоа, се е тоа индивидуален пристап. И сите овие плакати, верувам, што ги спомна професорката Серафимовска, начини на испраќање на порака и во однос на боја, и во однос на терминологија, колку се внимавало, навистина делуваат. Меѓутоа, колективно. Меѓутоа, индивидуално, сепак покажавме, да бидам искрена, за жал, индивидуална свест на многу ниско ниво. Мислам дека и плакатите може да бидат совршени, ама ако самиот чин, ако преку личен пример, вие тоа не го покажувате, нема ефект. И најдобрата конструкција, нели, на порака испратена терминолошки, добро избран термин и добро избрана боја, се тоа добро спаковано, нели, може да поинаку да биде сватено. Кога сме кај стравовите, значи, на почетокот да, беа поврзани со самата болест, вирусот, од каде доаѓа. Мислам дека станавме и експерти и со оглед дека не сме во таа област по медицината, меѓутоа, од каде се јавува, како се манифестира, колку време обстојува во воздухот. Мислам дека немаше човек што не зна и не беше запознат. Стравот во однос на растот на бројките на ново заразени во целиот свет, што на почетокот мислам дека интензивно се следеше, секој од нас ја следеше таа статистика, затоа што целиот свет делуваше навистина апокалиптично. Страф имаше дури и кај оние луѓе во чие што окружување имаше луѓе што не веруваа во вирусот и се однесуваа опуштено.
сите вести беа поврзани со, со вирусот. Стравот, доколку никој од вашата фамилија се зарази, а вие нема да бидете во можност да помогнете. И секогаш беше прашањето како да се заштитам и во однос на физичкото здравје, да не зборувам стравот од економското опоравување, што и не е моја област. Сега стравот од имунизацијата, нели, која вакцина, гледате, ви ќе се излегува со анкети во однос на процентот на луѓе со која вакцина би се вакцинирале. Сепак, луѓето обсесивно гледаат вести и се уште гледаат, закачени се на социјалните мрежи, собираат бројни информации, точни, неточни, мислејќи дека на тој начин ќе обезбедат мир, ќе ми се дообјасни самата ситуација, ќе дојдат до некои други сознанија, а со самото тоа си ја влошуваат и ситуацијата. Меѓутоа, немаме никакво искуство со вакви ситуации, значи, дури и во тој случај немаме и откаде да црпиме ресурзи да се бориме со сите овие потешкоти. Зафатен е целиот свет, значи, стравот од непознато на сите ни прави проблеми и постојано дилемата дали ова секому му се случува. Да, на сите ни се случува. Е, сега има држави кои што почна и да отвараат постковид центри, кои што нудат помош и, наистина, не... Ова не се работи за психотерапија, него како интервенција во криза, каде што да им се овозможи на одредени категории олеснување на ситуацијата за кои што подоцна ќе се смета дека можат да развијат одредени психолошки пореметувања за кои што навистина ќе бидат потребни стручни лица. И професор Серафимовска кажа, значи, и јас препорачувам да се одржуваат контакти. Значи, ние, човекот е социјално битие. Потребата од тие социјални контакти е навистина природна. Денес барем живееме во свет каде што таа можност навистина да се остане во контакт со блиските, со пријателите, со роднините. Знаете, самата помисла имаше луѓе кои што стравот е многу поголем и доколку сте во простор во кој што немате кому да му се јавите. Тоа дополнително, нели, зголемува и прави да се чувствувате исплашено. А физичката активност има особено влијание врз менталното здравје, бидејќи при вежбање се лачат оние хормони на среќа, допамин, ендорфин, кои што се одговорни за доброто расположение и особено значено во овој период. Пешачење, возење на велосипед, не знам, планинарење, трчање во најблискиот парк или патека, грижењето за менталното здравје, веќе рековме колку го сваќаме и како го дефинираме, нели, во зависност од тоа кој во која област припаѓа, меѓутоа навистина денес па живееме во ера каде што можете независно од кој профил се и во која област припаѓате да најдете начини како да работите на самите себе си, значи на вашата личност. Јогата, медитацијата е нешто што наистина можам да ви го препорачам со оглед дека јогата и докажано е дека го редуцира стресот и ослободува од анксиозност. Верувам дека онаа поделбата екстравертни и интравертни, независно каде да припаѓаме, може би ни фалат социјалните контакти на нас екстравертните, меѓутоа самата помисла дека домот можам да го заменам со некој болнички кревет, верувајте, ме ужаснува, а не па да размислувам или на некаква социјална средба или контакт со него. Меѓутоа и контактот со самите себе си е нешто што на кое што наистина ова време можеме да го искористиме. Меѓутоа работењето на себе е веќе, нели, друга тема поспецијална, така што може би во некоја друга наредна прилика. Имаме наредни прилики сигурно и со крајот на ово што кажавте вие, професор Жежова, одиме кон оно што сакав да го прашам професор Пендаровски. Професор, рековте убаво дека имавте работа повеќе и доаѓаат луѓето на психотерапија. А генерално кај нас се, нели, важи она дека луѓето тешко одат на психотерапија. И сега тоа некако ме води кон мислата не само дали ќе доаѓаат луѓето повеќе, но дали е можно да има реперкусии врз здравието, морално-психолошкиот систем на личноста, на личностите, кај нас после завршувањето на пандемијата. Можни ли се некои форми кои што, со кои што може би ќе се очуваме и подолго после целата оваа пандемија во она како луѓето ќе се однесуваат? Па, да. Одговорот би морал да биде афирмативен за тоа што е таков, секако дека, ајде да наречеме оваа негативна афирмација, нели, затоа што
ги афирмираме последиците кои се неизбежни. Ќе има индивидуални разлики, меѓутоа мислам дека на долг рок, отприлика од она што го следам кај луѓето работејќи со нив, се случуваат два феномени. Значи, доколку лицето, да речеме, еве, малку да го спуштиме одговорот на конкретно ниво, доколку некој имал некакви потешкоти и невротични, например, бил анксиозен подолго време или страдал од панични напади, или поминувал низ некаква реактивна или минлива депресија, многу е често низ оваа криза да се повторно да се добие тој рецидив, да се вратат луѓето во таква состојба. Тоа го забележувам дека се повторува, затоа што знаете како, ова сега не погодува во така наречените ахилови петици или кој каде е слаб, нели? Ако нешто во организмот не функционира, тогаш секоја криза прво не погодува таму каде што сме најмалку отпорни. Тоа е едната крајност, дека луѓето кои што биле низ такви периоди, најверојатно ќе мора повторно да се соочат, затоа што ова е една форма на регресија сега кај нив. Од друга страна, кај други луѓе кои што никогаш можеби не се соочувале со такви феномени, се јавува најчесто таа социјална анксиозност, која сега многу лесно може да ја поврземе и со квалитетот и формата на кризата низ која поминуваме, затоа што, еве колешката кажа, со самото интроектирање на тие пораки во несвесното дека ние мора да се чуваме едни од други, практично ние повнатрешнуваме еден страф од другите луѓе, односно од надворешноста. Тоа е таа социјална анксиозност, всушност страф од бивање со другите. И сега е многу веројатно дека и кај луѓе кои не биле низ такви фази во животот, сега ќе се појават такви едни синдроми кои не мора да бидат чисто невротични, но може да бидат во една форма на променета социјална перцепција. Пак ќе кажам оно на почеток што го кажав, јас се плашам повеќе од промена на нашиот начин на кој се доживуваме себе си, животот и другите луѓе. А со тоа се разбира од едни психопатолошки појави кои ќе се јават. И за крај би додал дека најверојатно тоа ќе покаже и каков е нашиот условно кажано ментален имунитет или колку ние сме научиле да бидеме свесни за состојбите и да живееме во нив. Ние практично сега живееме во нешто и треба да живееме и треба да продолжиме да живееме, затоа што човештвото не смее да се откаже од она што е инхерентно на неговата природа, она што е всадено во неговиот код. А вакцина за менталниот имунитет не се става како овие другите вакцини. Треба да ја пронаоѓаме самите, не ли? Благодарам многу, професоре. Благодарам многу. Доколку некој има било што да додаде, повелете ми, дека сме на крајот, иако надминавме времето кое што беше планирано, мислам дека беше навистина интересно и корисно, морам да признам. Повелете доколку било кој има што да додаде. Деканке, проректоре, повелете. Ако може едно прашање јас да поставам. Некако, дали младите подобро се справуваат со овие локдаун, со овие ситуации? Затоа што пред некоја година им објаснав на моите внуки што е домашен притвор и ме праша дали има интернет додека е дома. Кажав, да, е па добро. И сватив дека мојата слобода се разликува многу од нивната слобода. И сега ме интересира дали младите подобро ќе се справат со оваа ситуација, затоа што баш така е, ова е наметнат локдаун, многу потешко го ние прифакеме, а не знам како го прифакеат младите. Со оглед на тоа дека различно ја гледаме слободата. Па така да, кое е вашето мислење во однос на тоа? А од друга страна пак се постава и прашање, ако нивната слобода е само интернетот, што се ќе произлезе од таа нивна слобода која што е само на интернет во наредните години? Благодарам. Океј, дали мене ме прашавте, проректоре? Било. Добро. Еве, јас се јавив прв пак и ви одговорам како ја мислам. А ми се допадна прашањето и сега вака, точно таа диалектика е содржана во вашето прашање. Тажното е дека младите најлесно се навикнаа. Тоа треба да ни каже дека сте во право, од и нивната перцепција за тоа што е слобода и што е социализација е многу изменета од нашата. Мене тоа не ме прави среќен како човек
и како психолог, туку ме растажува затоа што тие многу лесно се приклонуваат кон она на кое веќе се одреден период навикнати. Например, оние што имаме деца, нели знаеме дека дури и 5 години разлика од првото до второто дете, погледнете какви генерацијски разлики има. Например, мојата керка се уште растеше со цедиња и со цртани филмови, додека мојот син воопшто не е запознаен со тој свет. Он се роди на компјутер. И мене тоа ме загрижува, иако ме радува дека има еден дел од младата популација кој се обидува да остане, нели, во некаков контакт со реалноста. И еден совет за сите што имаме деца или што се грижиме за и за студенти и за ученици, да ги потекнуваме да бидат физички активни на вистина. Мислам дека тоа е некоја форма на компромис со ова чудна ситуација, односно со себе да се поправам. Благодарам. Добро, благодарам професор за одговорот. Дали Серафиновска евентуално се обидува се вклучи, професорке? Да. Ја сакам само накратко, да, чисто и моје согледување и она што го споделуваме, можеби ме вака која разговарам со други психолози, и она што кажа колегата дека можеби на нив на младите, се колку млади е многу важно во која фаза се навистина. Јас лично имам големи деца над 20 години и они живеа во еден друг свет, им недостасува секој локдаун, или им недостасува другарите, пријателите, дечковците, девојките и така натака. Меѓутоа, јас се плашам лично од она како децата кои што од 5, да кажам, до едно 15 години, мислам дека ќе го осетат, може би, има кај нив најмногу може би лош зборе, негативни последици може би кај нив најмногу ќе видиме, рано е се уште да го видиме се тоа, бидејќи токму тоа што се развива, затоа одат и во училиште, не случајно се запишуваат на толку години во градинка, нели, токму да се развие таа социјална сфера, токму тие која треба да ги прават, да излезат да, каде што врсниците, знаете колку се важни биот во животот по тие, но тој предпубертет и пубертет, која што го определило целиот развој на идентитетот, јас лично се плашам и не можам да предвидам какви се последици ќе има, да се надеваме дека ова навистина многу уште веќе кратко ќе трае и дека ќе почнеме полека да излегуваме од тоа. Добра желба за крај и се надеваме сите, а ние во меѓувреме се разбира ќе видиме тука и со други вебинари и на други теми, ова беше навистина извонредно интересно и корисно. Можам да кажам и за мене како новинар, се надам и за студентите и тоа е најважно и се надам на уште добри теми и добри вебинари, а дај Боже да се видиме и во живо, бидејќи контактот, навистина физичкиот контакт, средбите се уште како важни. Ви благодарам на сите за учеството во овој вебинар и се разбира на Университетот Гоце Делчев е поканал да ги следите и понатаму. Наскоро ќе објавиме и следната тема и следните вебинари. Ова се ќе може да се види на YouTube каналот на Университетот Гоце Делчев, за да го видат што е можно повеќе луѓе, бидејќи навистина беше корисно. Благодарам уште еднаш на сите до следното видео. Благодарам. Благодариме. Пријатно. Благодариме, пријатно.